Почитуван пратеник Маја Морачен, благодарам за репликата. Во секој случај се согласувам дека зелената економија е иднината во Европа. Европа е ориентирана кон зелена економија. Меѓутоа, колку и да сакаме и да носиме закони и за казните и тоа што го донесовме вчера, предлогот на законот за одвојување на Г1 индустријата надвор од населени места, имаме реален проблем со постоечките капацитети. Тие постојат, вработуваат луѓе и егзистираат, живееме со нив. Колку и да сакаме, мораме да ги решаваме проблемите и на тие капацитети. Значи, Бучим и Боров Дол се реалност. Дадени се концесии, работат, живеат луѓе. Треба само да се допрецизира, да се дорегулира начинот на концесионирање, односно каде ќе паднат концесиите. Ако Радовиш се загадува, не може Радовиш да добие само 4% од концесиите, затоа што рудното тело е на Тромегије. А целото загадување е во Радовиш, особено хидројаловиштето, а знаеме што претставува тоа. Сметам дека проблемот едноставно треба да го решиме. Има решение, само треба да седнеме и да го направиме. Чарапчиев.